на митинг на подпредседателката Камала Харис. Возбуда меѓу работниците во синдикатот за незиниот план да ги прекине даноците за бакшиш кој го добиваат работниците. I know that Vice President Kamala Harris has... Знам дека подпредседателката Камала Харис има јасен план да стави крај на федералните даноци за бакшишот за нас работниците овде во Невада. Тоа е точно. А тоа што Доналд Трамп се приправа дека ќе го спаси бакшишот на работниците е опасна лага. Поранешниот председател и републикански кандидат Доналд Трамп исто така го посети овој град кој се подпира на услужната дејност за да го промовира својот план во кој нема даноци за бакшиш за делерите на казино, келнерите и кукините помошници. Тоа ќе го сакаат вработените, особено оние кои немаат плата и кои зависат од бакшишот. Тоа ќе им се допадне. Трамп ја доби и поддршката од полицискиот одел во Лас Вегас. Мнозинството нашите граѓани веруваат во справедувањето на законот и така ако органите на прогонот велат дека одредена личност ги има најдобрите интереси, дека ќе бидеме безбедни со нив и дека ќе се обидат економијата да напреднува, тогаш луѓето веруваат во тоа што го велиме. Грама се зборуваше за поддршката на Трамп за справување на законот на бројни собири. Човек како Доналд Трамп и неговата кампања од секогаш стоеше покрај нас. Председателските кандидати бараат поддршка од 10.000 синдикални работници вработени во Невада. Харис исто така доби поддршка од локалниот синдикат Teamsters, но Националната организација на возачи на товар и работници во складиште не подржуваат ниту еден председателски кандидат. Некои гласачи во Невада го гледаат тоа како важен знак. Тие од секојаш важеа за демократи, а сега ако не се со демократите, тоа значи дека ја менуваат страната, но кон кого? Трамп? Трамп. Синдикатот на кулинарски работници во Лас Вегас ја подржа Харис. Гласачите од работничката класа се паметни и се малку скептични, но проблемот со председателот Трамп е тој што лаже, и тоа многу. Подпредседателката Харис има програма за справување со трошоците за живот. И тие тропаат на вратите за да им кажат на гласачите. We're just canvassing for Kamala Harris. Okay. We're all voting for her. Доаѓаат големи корпорации и ни ги зголемуваат цените на храната, гасот, киријата. Ако вистинскиот кандидат е на функција, ќе ги кажува вистинските информации. Тоа што јас го знам како факт е дека Камала ќе биде тука за нас, средната класа, членовите на синдикатот. Членовите на синдикатот во Невада, една од само неколкуте сојузни држави кои важат за одлучувачки за председателските избори, би можеле да го дадат одлучувачкиот глас.